Игор Ангеловски со задоволство го одработи секој момент како селектор на фудбалската репрезентација, а причините се добро познати на јавноста, така да пак ќе кажам дека среќен сум што е 5,5 години го остваривме сонот на сите генерации и ја на македонска фудбалска репрезентација посакувам се најдобро години и дај Боже да се радуваме на вакви големи настани. Па јас се заблагодарев на сите и тие технички став се делот од